Најчести вродени деформитети. Ова е темата почитувани која ќе биде поставена во денешната Телма Амбуланта. Ќе разговараме за различните видови на деформитети кои што би можеле да имаат вроден карактер и кои се првичните нешта кои што би ги асоциирале родителите како првични симптоми дека нешто не е во ред со развојот на нивното дете или пак дека може би станува збор за одреден вроден деформитет. Нова тема денеска во продолжение со примариус доктор Тодор Ношпал, ортопедски хирург од Медика Истанбул ТТО. Добре ден, дојдовте во Телма Амбуланта. Добре ден, најдов еднашка. Да, не сме се виделе добро да, подолг временски период, но што представуваат, докторе, вродените деформитети? Вродените деформитети, значи самото нивно име кажува, тоа сте деформитети на локомоторниот апарат, значи на она што е физикусот на детето, на идниот човек, и се јавуваат после раѓањето. Значи, може да бидат поради генетски аномалии, што значи пореметување во генетскиот код на оформувањето на мускулоскелетниот систем, или може да бидат поради лоша позиција во матката, кои што се полесни за третирање и лекување. Може да бидат поврзани со други болести, значи со болести на внатрешни органи, односно генетски преметување на внатрешните органи, кога се во склоп на некој синдром. Рекуваме, значи тоа, различни синдроми, кои што најчесто се откриени од некој доктор, од некој автор, кој што ги открил, и по него се нарекуваат, и не укажуваат дека во согласност на деформитетот, односно пореметувањето кое што е видливо на локомоторниот систем, на системот за движење, има и некој друго пореметување на внатрешните органи, кое што во секој случај е можеби поопасно по животот на на бебето, на детето. Значи, накратко, тоа се деформитетите, се вродените деформитети, се аномалии на мускулоскелетниот систем кои што се јавуваат после раѓањето. Да. Ќе ги поканиме гледачите да ни се јавите почитувани доколку имате прашање на темата на која разговараме денеска со доктор Тодор Ношпал и да ги разјасниме вашите дилеми кои што си ги имате. Докторе, кои делови од телото најчесто можат да бидат да претрпат одредени видови на аномалии? Така. Значи најчесто она што го гледаме и од искуството, а и од светските статистики е недоразвиеноста на колковите. Односно деформитетите на колковите, кое што во прво време значи не може да се види. Тоа е она лошата работа кај недоразвиеноста на колковите. И тој деформитет се нарекува развојна деформација на колкот. Значи, представува всушност недоразвиеност на или на чашката, или на бутната коска, или на така, овој зрбетниот столб сега гледаме, значи. Понатаму ќе кажеме за тоа, значи, значи или на чашката, или на главичката на самата бутна коска, која што може да биде, значи, недоразвиена, може да биде сублуксирана, луксирана, колкото може да биде недоразвиена, сублуксирана, луксирана. Тоа не се гледа, значи, како што реков, кога во раната детска возраст, после породјаот, после породувањето, туку почнува да се приметува и тоа само ако е сублуксација или луксација, кога детето почнува да оди. Затоа е многу важно, ќе зборуваме понатаму за лекувањето, меѓутоа е многу важно и сега ќе напомнам да се прават редовните контроли на ортопед. Втората работа која што е исто така честа, се деформитетите на рбетниот столб, она што го видовме. Да, може значи, повторно да го погледнеме на видеото, па заеднички да го искоментираме. Најчесто сколиоза, која што е пореметување во, да, сега, во трансверзалната равнина, односно латерал-латералната, и е искривување на кичмениот столб во страна. Тоа е значи, конкретно речено. Ова? Да, да, да. Значи, оде како гледаме, градниот дел на рбетниот столб, кој што е искривен кон лево
и компензаторно, значи лумбалниот дел, долниот дел искривен кон десно. Ова ваквата појава, воколку не се ротирани и прстенските тела, може и да биде неприметливо. Може, значи, најнормално човекот да... Може додека е мало детето да не биде доволно забележително? Да, абсолютно нема да биде забележително додека е мало детето, воколку деформитетот не е голем. Значи, ако е над 30 степени, тогаш веќе е и за оперативна интервенција. Меѓутоа, ако е до 30 степени, може да биде незабележително со таа компензаторна кривина на сколиозата, односно на искривувањето во страна, така да детето може да има најнормален живот. Али ако е над 30 степени, тогаш веќе може да доведе до пореметување на внатрешните органи и проблеми со дишењето, проблеми со срцето и нормално да доведува до чести инфекции на респираторниот тракт, кога што мора да се интервенира, да се направи една стабилизација на работниот столб и да се направи една едно исправање на самиот работен столб. Сме биле сведоци понатаму, може... за неколку случаи во македонското општество, токму со едни вакви примери кои што и завршиле, за жал, со фатални, последици. Мислам, тоа последиците не може да делуваме на последиците ако не решиме основната причина. Токму преди тоа, во таквите случаи, како што беше случајот со Тамара, значи, колку се интервенираше на време, ќе се спасеше живот. Меѓутоа, кога ќе дојде до пореметување веќе на внатрешните органи. Да. Докторе, имаме гледач на линија, предлагам да го вклучиме, па ќе продолжиме понатаму за првичните симптоми и редоследно за начинот на испитување на оваа проблематика. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Повелете. Едно прашање. Повелете. Ние сме тетово. Добро. Сакам нешто овде кај плуцата. Како? Плуца имам. Палене. Плуца? Да. Јас снимавте. Добро. Добро. Прашам нешто докторот. Овдека, стомакот овдека, надоле. Она, јадем леб, она крв ваѓе. Зашто? Добро, вака. Не може баш да го разберам прашањето. Направени се снимки на градниот кош. Снимки на градниот кош, ако има проблеми со стомакот, ние имаме интернист во Медика Истанбул во Тетово. Да, и гледаш што се јавите во Медика Истанбул во Тетово, значи новата болница, знаете каде е таа, Крши АМСМ во Тетово, ќе се јавите таму и ќе ја види интернистот колегата и ќе види, пошто не ме е струка, јас сум ортопедски хирург. Да, малку сме надвор од темата, но добро што се јавивте, еве го советот од доктор Ношпа за да отидете да ја посетите болницата и да си ги направите соодветните прегледи. Добар ден за следниот. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Голем поздрав до докторот, голем поздрав и до вас. Имам кратко прашање, ме интересира. Дали ке новороденчињето треба да се става широк повој? Дали значи широкиот повој го рачунате само како пампрес пелена или дополнително класичен широк повој треба да се стави врз пелената? И втора работа, дали кај бебинцата треба да се прават вежби на колкчињата или доволно е што тие самите практично нели се вежбаат, односно мрткат или преку ден. Па обично велат на вечер ставете широк повој, нели за да детето преку ден си вежба. Добро. Многу убаво кажа. Прашањето е топ, значи прашањето е потполно на место и е одлично. За да може да се каже она што треба. Значи основата е прво и основно после раѓањето секој да направи контрола на своето бебе кај ортопедски хирург. Ортопедскиот хирург во првиот преглед, со првиот преглед ќе направи ехосонографија, значи мора да се направи ехосонографија на колковите и ќе се утврди дали е добар колкот, дали е добар неговиот развој.
Во зависност од ехосонографијата и клиничкиот преглед, ортопедскиот хирург ќе ви даде совет дали е потребно широко повивање или не. Значи, ако се колковите во ред, ако е све окей во развојот, за возраста на бебето, значи во првиот месец, тогаш во денешно време веќе не се препорачува широк повој, додека се остава бебето само на памперс. Значи без разлика не треба ни навечер широк повој. Под широк повој, значи подразбираме ставање на две тетрапелени на три дела превиткани и тоа е на вистина расширени ноѓињата во една фрок позишн ние викаме, значи жабешка позиција и овозможува значи расширени ноѓињата, расширени колковите и овозможува добар развој на оние колкови кои што не се развиени. Постојат и други методи како апаратчиња и така натаму, меѓутоа за тие понатаму ќе зборуваме. И воколку е потребно, значи ортопедот ќе го препорача тој широк повој. Инаку воколку се нормални колковите и ако на прегледот се увиди дека се нормални, во денешно време се става само памперс. По однос на вежбите, значи вежбите се секогаш добредојдени. Оние кружни движења на колковите, значи раширување на самите колкови, со исправање на ноѓињата, па потоа свиткување на ноѓињата и повторно ширење, значи кружни движења на колкчињата. По едно десетина пати на секое повивање се одлични вежби за понатамошен развој на колковите. И треба редовно да се прават. Се надевам дека гледачката е задоволна од одговорот. Доколку барате одредено појаснување, може повторно да ни се јавите или пак да исконтактирате директно со доктор Ношпо. Добар ден за следниот гледач. Ало? Убав ден, повелете. Добар ден. Добар ден, поздрав до вас и до докторот. Јавам од Скопје. На 66 годишна возраст сум бефна. Со рбетот проблем имам 50 години. Летово бев на магнетна резонанса и ми најдоа дискос хернија на четвртиот пршлен. Кога прашав докторот дали треба некои физикални вежби, тој ми рече дека не треба. Чувствувам болки во колковите и во бутовите. И на кашлање исто болки во бутовите. Па што би почитуваниот доктор препорачал? Која годишна возраст само? 66. Добро, благодарам. Добро, дискус хернијата не е во темата за која што зборуваме денеска. Не е во вродени аномалии. Значи да, дискус хернијата представува пукање на дискот, на амортизерот помеѓу прошенските тела и изливање на самиот притисок на исходиштата на нервите. Значи мора да се направи магнетна резонанца, да се уточни каде и на која страна притиска. Во секој случај треба малце и аналгетска терапија. Добри се вежби и физикална терапија, меѓутоа не во акутната фаза. Значи треба да се смират болките, па потоа да се продолжи со физикална терапија и вежби. Може би пливање? Може и некогаш во вашата состојба не, меѓутоа во некои состојби кога има одземеност на долните екстремитети, слабење на долните екстремитети, потребна е оперативна интервенција. Тоа е како една крајна фаза или крајен стадиум, кога веќе нема друго излезно решение, така. Па се преминува и кон оперативна интервенција. Кои би биле првичните симптоми, докторе, кои би ги асоциирале родителите, дека може би нешто не е во ред со природниот и нормален раст на нивното дете? Да, па мора што го почнавме да го кажуваме, значи застанавме кај рбетот покрај сколиозата, која што е значи во странично искривување на рбетниот столб, постои и кифоза, односно подгрбавеност, чиста. Или зголемена лордоза, што викаме, односно предната кривина на рбетниот столб да е изразена, може кај вратот и кај стомашниот дел. Тие обично се јавуваат во постара возраст, значи не спаѓаат во деформитетите или може да бидат заедно со сколиозата како дополнителна
дополнителна деформација. Значи, кога постои ротација на прстенските тела. Ако постои ротација, тоа ќе се јави грбка на едната страна, десно или лево, во зависност од тоа каде е страничната кривина. Така да, тука имаме кифосколиоза, она што го нарекуваме. Значи, искривување и кон назад, и кон страна. Понатаму, следната деформација, која што е исто така честа, е родениот крив врат, значи тортиколисот, кој што представува најчесто, значи не е преметување во гените, генетска деформација, него представува повреда во матката на мајката, кога настанува раскинување на вратниот мускул, мускулосцерноклидомастоидеус, кој што служи за вртење на главата и за искривување на страна. Значи, од двете страни, ако е тој прекинат, па зараснува со фиброзно ткиво и поради положбата на детето, бидејќи детето во матката нема доволно простор, ако е скинат, значи мускулот ќе зарасне со фиброза и ќе има искривување на главата, значи обратно, лицето ќе биде обратно, а главата ќе биде на истата страна свиткана, таму кај што бил скинат мускулот. Значи, таа позиција, и ако детето не може да ја сврти на другата страна главата, укажува на родителот дека нешто постои со вратот. И тогаш треба да се повара совет од ортопед. Другата честа малформација, односно деформитет, другиот чест деформитет, е вроденото криво стопало. Значи, вроденото криво стопало представува искривување на стопалото кон внатре и во страна. Така да добиваме стопало кое што, со кое што детето се уште не оди, нели, после порождајот, меѓутоа стопало кое што е на внатре искривено и на страна, на внатрешната страна и на страна кон внатре, така да тој деформитет лесно се приметува. И веднаш треба да се реагира. Е, тој деформитет може да е или малпозициски, или малформацијски. Значи, ако е малпозициски, тогаш не е генетско пореметување. Ако е малформацијски, тоа значи дека некој дел од коските недостасува и поради тоа е искривено стопалото. Тоа не значи дека може да биде само пес еквиноварус конгенитус, значи може да биде и пес кавус, односно пакнато стопало, може да биде вароадуктус, може... Значи, постојат повеќе типови на деформации, кои што се генетски предизвикани. Додека малпозициски, значи само од позицијата во матката, најчесто е еквиноварус, значи кон внатре, свиткано стопалото, поради тоа што тоа е физиолошка позиција во матката, кога детето ги држи нозете свиткани во колковите, свиткани во колената, свиткани во стопалата и долниот дел прекрстени. Значи, ако нема, кога нема, нормално нема доволно простор, и ако е толку детето поголемо од матката, автоматски ќе настане тоа искривување и за 9 месеци, колку што е развојот до породјајот, ќе останат во таа позиција. Така да после породјајот... Големи се шансите за... ќе се појави, да речеме тоа, ќе го видиме, ќе го види родителот и кога ќе дојде, ортопедот ќе оцени дали е малпозициски или малформацијски. И ако е малпозициски, многу лесно се лекува со гипсани редресмани, со вежби. Значи, некогаш и тука има потреба од интервенција оперативна на меките ткива, меѓутоа, ако е на време фатено после порудјајот и ако е на време лекувано конзервативно, најчесто завршува добро без оперативна интервенција. Инаку малформацијските, оние кои што се генетски предизвикани, значи криви стопала, вродени криви стопала, најчесто завршуваат со оперативни интервенции и во секој случај добро завршуваат, најчесто ако се рано фатени. Да. Значи тоа се све деформитети кои што се видливи. Значи, најголема опасност, тоа што го реков, постои кај малите искривувања на работниот стоп, кај и кај проблемите на развојната деформација на колкот. Затоа е потребно, значи, да се прават оние редовни ортопедски контроли на секој 3 месеци во на детето во раната детска возраст. Или не мора да биде на 3 месеци, меѓутоа тоа е зацртано така во сите книги. Ако ортопедскиот ортопедот, кога ќе дојде бебето кај ортопед, увиди дека е све окей, може да продолжи тој временски може интервал да на 6 месеци. На 6, да. Так, да. Добро, ајде да го слушаме. Мора да се прават редовни контроли, тоа е најбитното.
Затоа се прават оние систематски прегледи на децата и после тоа, значи кога ќе во градинка, во школа, да, на целокупниот мускулоскелетен. Тоа е тоа, затоа што секое време може да дое до деформација заради некоја причина во текот на животот, не мора да биде таа и вродена. Добар ден. Добар ден. Убав ден, ден. Повелете. И убав ден и во сакво мину вас. Благодариме. Пала. Имам 32 години и пред околу 2 години ми се појави некаква болка во коленото. Океј, после некој снимање ренгенско ми кажа дека имам недостаток на раскавец. Во ред и почнам да пијам глукозамин сулфат. Во период од 2 месеци болката јас нема апсолутно. Е сега, последниве 3-4 месеци почнав да осеќам крцкање на зглобови, особено во делот кај глуждовите на нозете. Болки немам никакви, но доста силно крцкање и тоа малце иритира. Па да го прашам докторот за чари. Благодариме за јавувањето. Па во секој случај треба да се види, треба да се направи преглед клинички. Ако има, а најверојатно ќе има потреба евентуално да се направи и ренгенграфија, значи ренгенска слика, може би и магнетна резонанца компјутер, за да се види зошто е причината. Можно е да е, можно е да е почетна дегенерација, можно е да е нормална појава која што се јавува во зглобовите, која што досега и не сте ја приметувале, така да мора да се види клинички. Благодариме за јавувањето. Дали имаме следен гледач? Ако има, ајде да го вклучиме во програма. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Докторе, кога би требало да го направиме првиот преглед на детето? Првиот преглед на бебето се прави веднаш после раѓање. Значи во првите 3 дена. Порано јас кога почнував со ортопедијата, значи закон беше во на клиниката за гинекологија, два пати неделно одеше ортопед да ги прегледува новородените. Значи тие два пати неделно беа доволни на секој бебе да му се направи преглед пред да го пуштат дома, затоа што обично се пуштаа на втори, трети ден децата дома. И тогаш се праеше првиот преглед, клинички преглед. Е сега, кога веќе детето ќе дојде дома, добро е во рокот кај нас постои, нели, 40 дена на верување, не треба да излезе од дома. Не знам зашто тоа постои, појма неам. Мислам, детето треба да излегува надвор колку што може почесто, кога воздухот е окей и која е чист воздухот. Така да... Меѓутоа, еве, нека биде во тие 40 дена, треба да се направи првиот клинички преглед на ортопед и првата ехосонографија на колкови. Значи, на првиот клинички преглед во тој месец дена после раѓањето, значи ортопедот ќе види дали постои некоја видлива деформација на локомоторниот апарат и ехосонографијата ќе ни утврди дали постои некоја деформација на кокчињата. И во зависност од тоа ќе одреди наредната контрола и евентуално дали треба терапија, не треба терапија. Добар ден. Добар ден. Ало? Повелите. Добар ден. Едно прашање за докторот. Ајде. Имам имам трансплантација на колено. Добро. Е, после операцијата се појавува дека било не било добро поставено. Дали било нешто од дадене. И сега имам голема мака. Не можам да одам како што треба. Дали треба да правам на операција поново или пак некој друг начин да се направи некое... Тоа е проблем после операцијата. Да, разбирам да че што сакате да кажете. Затоа се прашува пред операција за такви работи каде, кој и како треба да изведе оперативната интервенција. Нашиот народ најчесто вака прашува од кога ќе се да не кажам за работата. Значи,
Не го прашам сега добро треба, сега, сега мора да се види, тоа, да, не е битно тоа. Не е ни толку важно. Што ќе го советуваме? Што да? Значи вака, мора да се утврди прво јас пошто не знам сега од што е причината зошто е коленото така ставено. Може да биде различна, може да биде инфекција, може да биде пореметување во биомеханиката, значи пореметување на оските да не е добро, може да е ставено лабаво, значи постојат многу причини. Во секој случај се работи би требало за да видам. Добро извршена. Да. За кој не добро извршена оперативната интервенција мора да се ревидира. Тоа значи дека не постои начин за имплантиран за имплант, значи за имплантирана тотална ендопротеза или колено или колк за таа да се стабилизира неоперативно. Значи мора да се реоперира, да се интервенира, да се смени тоа со добро поставена протеза и добар имплант. Само пак распрашајте се каде и кај кого следниот пат, вториот пат. Да. Добро, денеска во Телма амбуланта за најчестите вродени деформитети зборуваме со примариус доктор Тодор Ношпал, ортопедски хирург од Медика Истанбул. Тетово, ова е и за гледачот информација, доколку сакате да стапите во контакт со докторот, можете слободно да го направите истото. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Убав ден, повелете. Поздрав до вас во студијата. Добар ден. Благодариме. Се работи за 5-месечно бебенце, значи она од кога е родена, кога цица и кога спие. Ја поставува главчето према назад и се извиткува во лак. Значи кога цица и кога спие периодично, али повеќе време во спијањето спие во лак према назад. Mm-hmm. Дали треба, дали има простор за загриженост, дали совето докторот ако може? Не, тоа е значи на начин на нејзино опуштање. Може да се направи преглед. Јас верувам дека сте направиле преглед. И ако не сте направиле преглед на ортопед, обавезно значи да го види ортопед. Меѓутоа, по чим е тоа во фазите кога она се опушта, тоа е времето кога цица и времето кога спие, значи тоа е најнормална работа. Каде нема место за загриженост. Меѓутоа, во секој случај, добро е да го види ортопед. Така. Добро, се надевам дека гледачката е задоволна и дека истото би го применила. Во секој случај, докторе, кои споменавме дел од причините кои што се може би најзначајни или пак најактуелни за настанување на еден вроден деформитет кај децата? Кои видови на деформитети или пак аномалии понатаму би можеле да бидат отстранети, санирани или пак преку одредени интервенции и комплетно да исчезнат од мускулно-скелетниот систем на децето? Па во принцип, значи она што го реков, малпозициските деформитети аномалии, оние кои што се поради лоша позиција во матката и во утерусот или се поради некоја повреда во самата матка, најчесто се отстрануваат, па дури 80% конзервативно. Другите може да се отстранат со оперативни интервенции или некакви конзервативни процедури кои што се малце поинвазивни, значи како гипсани, редресмани, кои што се подобрува позицијата и положбата, она што го реков за вродените криви стопала. Понатаму, деформитетите во смисла да на недоразвиеност на колковите, во колку дури и луксацијата на колкот, ако се открие на време, значи ако се открие после раѓањето, со добар конзервативен третман завршува добро. Тоа значи дека детето на година дена, година е нешто кога ќе почне да оди, која е фазата на продување, ако се третира во овој период од година дена, конзервативно со оние што се ортопедски помагала, тогаш колковите ќе му бидат комплетно нормални при проводувањето. Е сега нормално дека постојат некои ригидни што се малформации кои што мора да претрпат оперативни интервенции. И со тие оперативни интервенции во секој случај се доведува, ако не до нормала, тогаш во голем процент блиску до нормалата, било кој деформитет. Па дури и она што е вродениот крив врат, тоа што реков и луксацијата и така натаму. Така.
Ајде, имаме двајца гледачи, да ги слушнеме, па ќе продолжиме понатаму. Добар ден. Добар ден. Ало, добар ден, дали сум во емисија вклучена? Повелете. Добар ден. Едно прашање до докторот. Јас сум возрастна особа, имам 65 години. Добро. Пред 12 години првпат ми се случија болките во десното колено. Направив безброј снимања и прегледи и отидов кај професорот Каревски. Ми ставаше инекции од тие златните 5 и 5 години беше во ред. После 5 години пак се јавија многу големи болки. Пак отидов кај него, повторно ми стави инекции и сега веќе се поминати 7,5 години. Успевам со таблетки, со масти, го одржувам. Оток има болки така, кога ќе се преморам. Дали постојат можности уште еднаш да се повторат инекциите или кога ќе се јават болките, ќе следи операција? Добро. Добро. Значи, вака... Накоро темата е, да. Меѓутоа, ајде ќе одговориме на прашањето, па ќе го вклучиме следниот. Да, ова не е, значи, вродените деформитети. Меѓутоа е работа која што е ортопедска. Значи, трошењето на раскавицата е трошење исто како и нервното ткиво, нервните клетки. Секоја изумрена клетка е изумрена. Ние може да помогнеме во една одредена ситуација, кај сите се троши раскавицата, кај некој порано, кај некој подоцна, во сите зглобови, и затоа најчесто, бидејќи неоптеретени се колената и колковите, најчесто таму доаѓа до нивно трошење. И настанува артроза, која што е всушност дегенеративно заболување на колковите или колената. Во почетната фаза на болката, во почетното трошење, може да се помогне со физикална терапија, вежби, ставање на инекции хиалуронска киселина, тоа не се златни инекции, значи. Тоа е хиалуронска киселина, тоа представува фактички нешто слично на зглобната течност, која што служи за исхрана на самата трскавица. И во еден одреден период може да помогне. Меѓутоа, со текот на времето, бидејќи тоа не е фактички решавање на проблемот, трскавицата понатаму изумира, необходно ќе и неминовно ќе настане период кога веќе ништо нема да помогне и кога е необходна оперативна интервенција. Кај вас тој период е многу близко. Значи, воколку се дадат повторно инекциите хиалуронска киселина, кои што се релативно скапи, релативно, не се набашни релативно, тоа се околу 100 до 300 евра една, така да во оваа фаза мислам дека многу нема да помогнат и само джабе ќе ги фрлате парите. Значи, почнете да размислувате дека е време за замена на коленото со вештачки зглоб, кој што ќе си функционира најнормално и воколку е добро поставен, добро се направи оперативната интервенција, ќе ви трае до крајот на вашиот живот. Добар ден за следниот гледач. Дали се слушаме? Се слушаме. Добар ден, повелете. Јас се јавам од Струмица. Добро. Во веза со темата, нели, одечката тема на Телма, ортопедот шој најчести вродени деформитети. Да, повелите. Сакам да го прашам, докторот, се работи за 3,5 годишно детенце. Добро. Кога спие, седнува, ќе го легнам на грбче, потоа не ќе седне во сонот. Ќе седне и напред ќе се полупи напред. Коленцата му лежат на челото. Ало, ме слушате? Да. Да, продолжете. Коленцата ги става на коленца таква полжба како полжавч. Коленцата ги става на челото 3,5 години детенце. И таа полжба најмногу спие така и пак ќе се потрудам, нели, да го јас сум баба. Се потрудам пак да го налегнам. Било најмногу сака да спие по стомахче. Ако е на грбче, спие некој 10 минути. Детенце спие 10 минути, 15, преку сила и одна пак седнува и пак така у таа положба. А пред некои 6 месеци не беше така. И сега ме загрижува.
Па ова нема некоја врска со вроден деформитет од страна на локомоторниот апарат. Значи, благодарам, ајде да го слушаме, Не е во доменот на ортопедијата, воопшто, може би некој педијатар може да ви помогне. Значи, да побарате совет од педијатар, неам слушнато до сега вакво нешто. Меѓутоа, најверојатно е нешто во врска со цонот. Ако сега се појава последни 6 месеци, меѓутоа, не верувам дека и сигурно не е нешто што е вродено, што е аномалија, али во секој случај најдобро е да побарате совет од детски лекар. Можно ли педиатр? За одредена барање на одредена место положба за откривање? Можно е, да, апсолутно. Можно е. Откривање на нови локации. Можно е. И не се препорачува, мислам, вртење на децата да спијат на стомаче и така. Меѓутоа, ваквата позиција сега. Добро, на стомак малку поголемите, инаку до 6 месеци или обично јасно, е на. Во фазата на сонот и ние возрастните не знаеме што правиме. Мислам, ќе се разбудите, ќе ве боли една од рацете, десната или левата. Не знаете зошто е тоа фактички, а тоа е само заради тоа што сте фатили лоша позиција во сона. Мислам, сон е. Не знаете што правите. Тоа сам јако сте во кревет или изоли? Не, тоа ако плюка жената, тоа ще е мокар. Тогаш мокра пижамата. Добро, малку шега за да го подобриме расположението. Добар ден. Добар ден. Убав ден, повелете. Поздрав до доктора, до емисијата. Ака, имам едно прашање. Внукичка моја од брат, како мала, се роди со некој воден проблем на колкчињата. Недобро беа формирани колкчињата на бебчето. И таа, после бројни прегледи, се утврди да дека треба да носи помагало. Сега не сум сигурна точно како се викаше помагалото. Колкчињата, ноджињата и беа расширени под права, под 80 степени. И тоа апаратче таа го носеше по скоро 2-2,5 години. Добро. После тој период кога се извади проблемот, се реши со колкчињата успешно, но поради лошото движење, движењето кое што единствена положба на кое што можеше да се движи бебето, значи со ноджињата наднатре, со текот на продувањето се јави сега проблем со лошо одење, стапалата и се свиткани наднатре. Девојчето сега е веќе големо, 8-9 години има, и препорачени се вежби. Сега отприлика за колку време треба да ги прави вежбите у подноста, колку пати дневно треба, оти реално родителите имаат слабо време и девојчето е во школска возраст, у подноста некако е мала. За колку време отприлика може да се реши тој проблем? Добро, вака, значи, за да ви кажам, валидно мислење, да ви дадам, валидно мислење, морам да го видам детето прво. И да видам во кој степен е тоа искривување на стопалцата и дали вежбите што се препорачани ќе помогнат или не, без разлика колку пати и како се прават. И да се утврди фактички, да утврдам јас и да видам зошто е тоа така. Значи, донесете го во Медика Истанбул тето, да го видам детето, па ќе ви дадам совет како и што. Да, докторе, кој е начинот за точна и прецизна дијагноза кај децата за тоа дали се соочуваат со одреден вид на вроден деформитет? Па основата е клиничкиот преглед во секој случај. Значи начинот е да се направат редовните контроли, да се оди на ортопедски хирург веднаш после раѓање, ортопед. Клиниката е најбитна во поставувањето на дијагнозата. Ехосонографијата многу ни помага, поготово во развојната деформација на колкот и понатаму другите методи кои што сите ги имаме за испитување, оние инвестигации, како што се и обичната рентгенска слика, сега рентгенските апарати не зрачат толку, така да веќе од четвртиот, петтиот месец може да се прават рентгенски слики. Секако, магнетна резонанца. Така. Ајде да го слушнеме гледачо. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Добар ден. И убав ден. Први убав ден и за вас. Да. Први голем поздрав до најдобриот и најмилиот доктор, кој што тој помага за све. Фала. Ви молам. Ви благодарам. Да.
За се, за... Е, сега би сакала само едно прашене, малци по-късно се включи. Айде, Бобилета. Пред една недела ми отече коленото, дори и ми помодре левото колено. Едни болки, тоа невероватно биле болки. Болки што не сум можела више ми да стојам на нив. Но меѓутоа, сега господин докторе, ќе ви кажам дека. Ми кажа да пијам говечи желатин. Добро. Желатин. И сега, со тој говечи желатин, навечер го правам и на сабајле го пијам. Добив многу подобрување. Добро. Добро. Е, сега, кажете ми, дали... Дали може да ми се повтори тоа истото, зашто многу големи болки беа? Помодрување, отекување на страната како топка имав. Толку беа прашањата и беше упуто до вас, кај вас да идам. Е, па, во секој случај мора да се види тоа и да се открие зошто било тоа така, за да видиме дали може да се повтори или не. Значи, ако постои некоја објективна причина за... за зошто коленото било отечено болно, а сигурно постои, да ја утврдиме која е и да делуваме на истата за да не се повтори. Како желатин, докторе, се конзумира? Желатин. По чија препорака е истата? Не знам, тоа е говецки, народен лек. Говецки желатин. Говецкиот желатин, уствари, тоа е пача. Питија, по-македонски. И поради тоа што сега колку е тоа народен лек не знам, не сум сигурен. Па колку имате помага и како? Говецки, говецко желе имате, свинско да, желе, да, така да, може да, да се. Да, да, било кое. Значи тоа е фактички, знаете дека се прави нели со варење на коската и излегува од коската од кило, од сршта на самата коска. Колку помага, како помага, не знам. Меѓутоа е добро мезе, да ви кажа. Е, докторе, докторе. Ајде, одиме со следниот. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Фала, ајде, ова е чисто. Јас имам 3-годишен син. Се е во рете нормално проден. Меѓутоа на 2,5 години почна да криви со ноѓењето, затоа што третото прсте на двете ноѓења оди врз второто. Кожичката измеѓу прстињата е помала. Бевме на ортопед и ми рекоа дека нема вежби, нема ништо. Почнавме да купуваме пошироки кондурчиња и сега е во ред. Меѓутоа, ако се појави во иднина, што да правим? Е, да, ова значи представува веќе генетска деформација, која што е релативно честа, не е толку значи ретка во популацијата. Понекогаш дури има и по два прста кои што се споени со кожичка едно помеѓу друго. Тоа значи принцип, дека и родителите се соочиле? Е, сега можно е да побарате значи некоја баба, дедо, аха, мајка, татко да го има истото тоа и сигурно го има преклопување на некој од прстињата или истите прстиња или спојување на кожичките. А во суштина никогаш во мојата кариера со моето 30 годишно искуство неам видено дека тоа представува проблем. И најверојатно тоа што сте приметиле накривување и тоа било од нешто друго. Значи не е од оваа работа. Можно е да чувствува некоја болна осетливост, малце постегнати кондурчиња. Меѓутоа, обично не е тоа така, така да немајте гајле, нема да има никаков проблем во животот понатаму. Да, постои ли начин и треба ли да се интервенира? Воколку смета естетски, значи може да се разделат прстињата. Други видови на проблеми, а инаку нема, да нема други проблеми, така да по мене не треба да се чепка. Ајде, поздрав за следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Да, се слушаме. Повелете. Поздрав до вас, поздрав до докторот. Благодарам. Браво. Прашањето се однесува за девојче кое што има 10 години. Добро. И активен спортист веќе подолго време, 5-6 години. Добро. Меѓутоа последнава година нема некако како растоди се изразува повеќе. За нејзина возраст има 155 см и се одвојува од сите други деца, па има болки во коленото. Добро. Доека спортува, дали е тоа нормално? Каде е болката во коленото, само може да ми кажете? Испод коленото. Испод, нели од напред, од предната страна? Така е. Кај тоа што е малце како на подколеницата, како испакнато ковче. Точно така.
Добро, тоа е... Не може да се наведне, прибавање на долни пируети или што, или прискијање, има болки. И кога не спортува, кога би направиле пауза, свесно велиме, ајде направиме пауза за да го одмориме коленото, и за време на пауза повторно има. Колку време паузата? Па, обично 10-то 2 недели. Не. Ќе прави пауза 6 месеци до година дена. Значи, вака, се работи за состојба која што е нормална кај деца, кај кој што постои забрзан раст. Значи, тоа значи дека коскеното ткиво расте побрзо, отколку мускулното ткиво. Значи, мускулите не можат да го пратат скелетниот систем. И на местата каде што се припојуваат мускулите, а тоа е најчесто на значи бутниот мускул, мускулус квадрицепс, кој што е на бутната коска, и се припојува преку чашката на подколената коска, точно на местото каде што е тоа како испакнување едно. Тука знае понекогаш да се отчепи. Јас сум имал тоа како дете, па сега сум вакавар нормален. Физички изгледам нормално. Ама добро, во фазата на расте се извишиле. Во фазата на раст, така. И знам колку болно тоа може да биде и ги ограничува нормалните нели, спортски активности, кои што секој дете сака да ги има. И нормално во нормалниот живот, кој што децата го имаат со скокање, со трчање. Значи, 10 години, да, морате малце да ја ограничите, да направите едно стопирање со секоја физичка активност, едно 6 месеци бар, па до година дена можда, за тоа да може самостојно и потполно да се излекува и да нема понатаму проблеми. Затоа што ако се продолжи со физичкиот напор, може да дојде дури и до оперативна интервенција. Да, ако сакате и малку подетални консултации со докторот Тодор Ношпал, можете тоа да го направите контактот, можете да го добиете и по завршувањето на емисијата. Да, обмислете медика иставу. Така. Добар ден. Добар ден. Повелете. Јас имам едно прашање до докторот. Најпрво поздрав до докторот и до емисијата и до водител. Имам ќерка 17 години. Добро. Тренира се одбојка. Има паднато неколку пати и сега веќе година време има многу болки во коленот. Имаме магнетна резонанса, СКЕН, компјутер, се правевме. Точна диагноза се уште немаме. Нешто прво писта и рекоа, па после лигаменти. Има болки во внатрешната страна на коленото. Пиеше ТХ-алфа 30 ампули, нема ништо. Ставивме 3 инекции, тие ТРП или табу, не знам. Меѓутоа болката се уште не е стигна. Каде е правена магнетната резонанца? Во 8 септември. Па добро, најверојатно тука се работи за повреда кај девојчето. Кога се работи за повреда, лековите од типот на ЦХ-алфа и ставањето на инекции внатре во коленото ретко може да помогне. Значи, едино ако не е блокада, која што ја обезболува целата состојба. Значи. Мора да се утврди од што е повредено. Дали е менискус, дали е лигамент. Сигурно е нешто повредено, мора да има. Дали е рскавица евентуално повредена. И тоа... Прво рекла дека е писта. Ама прво рекле, па сега не е, не може да биде или е циста или не. Не, година време и скедна коска правевме. Ако е циста, значи ако е циста, може да биде коскена циста или ако е од внатрешната страна болката на коленото, може да е циста на менискусот. Ако е циста на менискусот, треба се оперира. Значи, ако е коскена циста, ако е пореметување на коската, може така да помине. Меѓутоа, со оглед на болната осетливост, мора да се презеде нешто. Во секој случај, мора да се постави диагноза прво. А ако сакате, слободно, медика Истанбул во Тетово болницата, јас сум таму, закажете преглед, дојдете да го видам девојчето и сигурно ќе ви откривам шо е и ќе ви кажам шо е. Така, добро, да, со точна и прецизна диагноза, понатаму и терапијата е многу поедноставна и многу посоодветна и лекувањето е побрзо. Дали имаме гледач на линија? И тоа предпоставувам дека ќе биде и последниот за денеска. Ако имаме, ајде да го вклучиме во програма. Имаме или немаме?
Добро, сега немаме, полека ќе привршуваме, односно се ближиме и кон крајот, толку ни дозволува времето, иако темата е, речиси, доста обемна и може да, да зборуваме и долго време. Но, откако веќе ќе се диагностицира одреден деформитет кај детето, кои се понатамошните нешта кои што следат? Дали може би одредени видови на деформитети можат без оперативни интервенции да се анулираат или пак да се сведат барем на минимум и кои се тие? Да, по секој случај реков дека сите, ако се фатели на време и оние деформитети кои што се малпозициски, значи поради лошата положба во матката, можат да се третираат конзервативно. Значи, со конзервативни методи, без оперативна интервенција, се да заврши како што треба. Дури некои деформитети кои што се, да речеме, кои што порано беа абсолютно предодредени за оперативна интервенција, во денешно време, со конзервативни методи кои што се малку поинвазивни, како поставување на апарат чиња, како редресмани, гипсани, доведуваат до излекување без оперативна интервенција. Значи, основата е за правилно лекување редовна ортопедска контрола за бебињата до едногодишна возраст. Значи, до продување. И после тоа, на секој 6 месеци или година дена, во зависност од тоа, до првите 2-3 години. После тоа, како ќе ви одреди ортопедот, односно лекарот ваш. Воколку треба и понатаму треба редовни контроли, воколку треба нешто да се превземе, ќе се превземе. И секогаш кога постои значи некој деформитет, важно е поставување на добра диагноза, а со тоа ќе зависи и лекувањето. Да, за најчестите вродени деформитети денеска во Телма амбуланта зборувавме со примариус доктор Тодор Ношпал, ортопедски хирург од Медика Истанбул Тедо. Се надевам дека одговоривме на речиси сите ваши прашања и разјаснивме голем број од дилемите кои што сами на себе си ги поставувате, а нормално се насочени кон најмладите генерации, кон одредени видови на деформитети, кои што би можеле да имаат и вроден карактер. Докторе, ми беше задоволство. И мене исто така, благодарам на поканата. За желатинот и за пачата и за мезето си останува. Да, да, тоа си правиме ние. Почитувани, не заборавајте, чувајте си го здравието, затоа што единствено тоа е бесценето. Кога ќе се доведете во ситуација да веќе го загубите, тогаш ќе сватите колку ви значало.